Најголемиот дел од учениците во трета завршна и четврта година од средните училишта не би прифатиле работа на црно, поради тоа што таа е несигурна, спротивна на законот и не ги гарантира работничките права. Ова се резултатите од истражувањето направено во рамките на проектот Одби работа на црно, што го спроведуваа Министерството за труд и социјална политика и Министерството за образование и наука. По реализација на проектот со задоволство можам да констатирам дека сепак младите, односно дел од нив, може да ја препознаат сивата економија, бидејќи на едно од прашањата зошто не би работеле на црно, велат дека тоа е несигурна работа и не е во согласно со законот и дека ако работат на црно нема да ги поседуваат сите права загарантирани со законот. Целта е постигната и ние и понатаму продолжуваме во насока на препознавање на сите облици на сивата економија. На прашањето дали знаете дека за да работите мора да потпишете договор за работа и да бидете пријавени, 91% од средношколците одговориле потврдно, што според спроведувачите на обуката е добар предзнак дека тие ќе одбијат работа на црно откако ќе го завршат своето образование. Повеќе од половината од нив, односно 56%, не се запознаени со законот за работни односи, односно решенијата што се содржани во него, а речиси идентична е бројката на ученици кои не знаат дека постојат агенции за привремени вработувања, како можност да го регулираат вработувањето на пократок период. Овој проект се реализираше во март и април годинава во 93 средни училишта во земјава, а повторно ќе продолжи да се спроведува од септември. Со овие обуки покажавме на младите луѓе дека при вработување во нивен интерес е тие да бидат уредно пријавени и да бидат запазени сите законски прописи во Република Македонија и дека платата не е поважна од пријавувањето, односно во спротивно доколку се пристапи кон еден работен однос надвор од законските правила, најмногу има да загуби токму работникот кој стапува во еден ваков работен однос. Тоест најмногу има да загуби токму младиот човек кој или е се уште во текот на своето образование или само што го завршил. Министерот Ристовски потенцираше дека во првите 6 месеци од годинава направени се над 15.000 инспекциски надзори, во чии рамки е евидентирано 531 непријавено лице. Превземени се предвидените законски санкции кон работодавачите и согласно законските обврски тие треба да ги пријават работниците и да им исплатат плати за 3 месеци.